Голема победа и нови три бода за Штипска Брегалница во последното коло од регуларниот дел од Првата македонска фудбалска лига. На Градски во Штип, Брегалница уште еднаш ги покажа своите квалитети и го победи составот на Силекс со резултат 2:0. Тоа мислам дека сосема заслужено победивме денес, победивме со 2:0, имавме иницијатива, имавме шанси и најважно од сѐ освојуваме бодови. Ја да се заблагодарам на луѓето кои што ни дадоа поддршка, да се заблагодарам на сите, бидејќи за нас ова многу значи. Човек на одлука беше Ангел Нацев, кој во два наврати го совлада противничкиот голман. Најпрвин во 8-та минута го отвори резултатот и подоцна во 68-та зголеми на 2:0, со што и обезбеди сигурна победа на Брегалница. Ова не е единствената добра вест која што доаѓа од таборот на Брегалница. Голманот на штипските сини успеа да го зачува својот гол вкупно 797 минути, што е за 7 минути подобар резултат од голманот Пачовски, кој го држеше рекордот во Македонија. На средбата стратегот Костов и даде шанса на помладите фудбалери, а свое деби имаше и младиот Оливер Александров, кој имаше и шанса да постигне гол. Ова 27-мо коло ќе се комплетира со утрешните два натпревари помеѓу Турново и Шкендија и Вардар Работнички, по што и ќе се знаат патниците во плейоф, односно плейаутот.